Добро вечер и добро ни дојдовте во уште едно издание на емисијата Тунел. Улиците во светот се преполни со луѓе, но многумина од нив на крајот од денот таму остануваат и продолжуваат до крајот на својот живот. Дали е тоа нивниот вистински избор? Ги прашували некој како би сакале тие луѓе да живеат? Ги приветуваме ли искрено? Можеме ли да им погледнеме в лице или едноставно ги игнорираме? На оваа тема вечерва со моите драги гости кои ги има побаја ги на број, ќе ги поканам да ни се придружат. Николина, Кристина, Климентина, Неджат и Марина. Повелете. Повелете. Добро ни дојдовте. Повелете. Кристина, добро ни дојдовте. Мило ми е, добро. Повелете. Климентина, драго ми е. Неджат, добро вечер и за вас. Марина, добро вечер. Повелете. Се надам не ми замеривте за преземињата, многу ми навака сте некако, па да не се буниме. Во секој случај, вашите дела, на што го правите, зборуваат. Многу за вас и вечерва реков тема која е вредна за внимание во ова издание на Тунел. Конкретно и асоцијативно малку во најавата споменав за лице в лице, нешто со што сметам дека пошироката јавност кај нас веќе е запознаена. Вие функционирате како здружение кои се обидува да ја подразбуди свеста кај нас луѓето и едноставно да ги приметиме луѓето кои се малку, условно речено, поразлични од нас заради статусот кој го имаат во животот, можеби по ништо друго. И тие имаат еднаквата желба за живот, да ствараат и да бидат едноставно рамноправни граѓани на општеството во кое живеат и функционираат. Клементина, вие сте представник на здружението Лице в лице, нешто што работи веќе и функционира на балканско ниво. Лице в лице е платформа за активизам, регионална платформа за активизам, која што функционира во 4 земји во регионот: Македонија, Србија, Босна и Косово. И заедно ја градиме стратегијата за тоа како треба да се настапи за да им се помогне на оние луѓе на кои што помошта им е најпотребна. Меѓутоа, кога зборувам за помош, не зборувам за тоа како да им помогнеме со тоа што ќе им подадеме парче леп, туку сакаме да ги научиме како да ја фатат рибата. Многу е важно, многу е важно што сите ние заеднички градиме еден концепт кој што почива на основите на социјално предприемништво и се надеваме дека во иднина сите ние така здружено и како дел од една уште поголема мрежа, интернационалната мрежа на улични списанија, ќе можеме да изградиме еден цврст темел кој што ќе им помогне на овие категории, на овие групи граѓани да си помогнат самите на себе си. Ке ми простите, ке им дадам предност на Кристина и на Неджат. Овде се главни вечерва, морам да признам. Вие затоа постоите и се обидувате да им помогнете да им се даде шансата во животот да створат нешто повеќе за себе. Кристина, вие доаѓате од Неготино, ако не се лажам? Јас се викам Кристина Петковиќ, имам 34 години, инаку живеам во Неготино, во Илинденска број 25. Доаѓате како представник на Здружението Порака беше? Како Порака Неготино, кој го издава... Тоа е Здружение со лица со пречки во развојот? Со пречки во развојот, исто така бев ја во институција во заводот неколку години. Па после тоа, од кога дојдов у Неготино, ми се смени животот и ми е убаво, сега ми е убаво и сум задоволна. Што беше она што најубаво ви дојде? Тоа што ви дадоа шанса и ви покажаа дека има место и за вас нешто да работите, да заработите и да си најдете место во општеството? Да. Се осетивте доволно вредна? Вредна, па ни плаќаат, ни давате за везењето што везиме, за лице во лице, весниците, новиот број што го продаваме у промоција, исто така ни плаќаат. Ова ви прави чувство да сакате уште повеќе да направите, да се докажете дека можете уште повеќе, дека можете бидете подобри? Да. Имате бројни пријатели веќе? Имаме и другарки, имаме и другари. Заедно со нив лице во лице весникот го продаваме, го презентираме, го кажуваме. Исто така на играорна одам, драма давам, разливата жена и метлата ја давав. Се чувствувате корисна во општеството, нели? Да. Баш ми е драго. Неджат, овде сте со нас вие како дел од... Исто така правиме ланчина, алки, прстени, сето тоа изработка. Не ми донесовте нешто да видам? Извинуваш, ево од ова. Убав примерок, ќе заслужува аплауз. Во следна прилика ќе видиме, може некој бизнес ќе падне, Кристина, не се знае. Да. Убаво изработено, навистина ми е драго. Фала многу. Сето ова ви инспирира, претпоставувам. Да. Си наоѓате инспирација.
и сето ова ве предизвикува повторно ќе речам за уште и за нови работи. Да. Меѓутоа вие ја добивте вашата шанса, но пред тоа во животот имавте шанса да работите и да заработувате. Каква беше вашата животна приказна? Па така, можеби има веќе година дена, предходно работев во многу невладини организации и фондации, така што имав пауза, од една година, што апсолутно, останав без работа, едноставно без ништо, така што откако, ги запознав луѓето од Црвен крст на град Скопје, така што оние, ми кажа дека постои вестник од лице в лице, ми приклучија во овој систем и откако почнав со работа со вестникот, така што многу сум благодарен пред се за шансата која ви се даде. Исто така и за вестникот што секојдневно екзистираме од вестникот, така што немам проблеми. Со си обезбедивте средства за живот? Секако да, тоа. Чувствувавте гнев, револт, нервоза што ете сте без работа, имате сила што се вели, сакате да работите и да заработите, не сакате да бидете на туѓ грб, ниту не сакате да се чувствувате безкорисен. Така. Па, пробав кај многу институции, владини и невладини, така што не можев да не дам работа содмерна, да работам и одлучив да работам во овој вестник, да го продам вестник. Како се снаоѓавте во периодот кога немавте вработување? Вие сте сами, имате сега семејство или во тој период бевте исто со семејство? Така, јас сум со семејство, сопруга и две дечина. Едниот е 7 години, другиот 3 години. Така што благодарам во тој период, откако останавме без работа и јас и сопругата, бевме во една многу критична ситуација. Буквално што ние живееме под кирија, така што немавме придонес за плаќање, останавме буквално на улица. И така, почнав да немав потреба од социјална парична помош, тогаш работевме. Тогаш почнав да вадам нови документи, како што е потребно за социјална помош. Ги запознав, Црвен крст на град Скопје, така што преку нив исто така и на многу голема благодарност и до СОС Детско село, канцеларијата што ми е во општина Шуторизари. Морам да признам дека во тој момент, во тој критичен момент, исто така тие највеќе ми помогна да се сретам пред се со домувањето, да изнаоѓам куќа. Тоа и особено важно да си го згрижите семејството, бидејќи се работи сепак и за семејство каде има и деца. Да. И сигурно би било далеку поважно за вас, сте мислеле пред се за децата и нивната безбедност и иднина. Така. Марина, вие сте дел од сето ова како обучувач. Ние тоа мораме да го објасниме. Вие имате обучувачи волонтери, колку што јас ја знам приказната, кои практично им помагаат да го осознаат патот како до поуспешно заработување, како да се најдат во новата улога и како да си го трасираат патот до успешен живот. Да. Може ли дел од вашата задача и на останатите обучувачи кои вие во лице в лице? Да. Јас сум уште на почетокот ова, да кажем, акција, платформа, граѓанска платформа и сум многу благодарна и среќна што сум дел од ова, бидејќи што од почеток ги гледам како се движат работите и како се шири оваа цела како идеја, како се подигнува свеста не само кај тие што сме вклучени и во околината, што е многу важно. Мислам дека ова е една огромна промена за општеството во целина и секако морам да поздравам ова идеја и акција затоа што не е лесно да се почнува нешто вакво, меѓутоа оно што е истраен ќе успее, така да мојот дел е, јас сум како да кажем некој надворешен соработник, мојата улога е сите овие луѓе кои што се вклучуваат во овој проект да добијат еден вид на обука за тоа како да го продаваат вестникот, како да комуницираат со луѓето. Меѓутоа најважно од се што јас сакам да пренесам и што пренесувам е тоа дека
дека одговорноста сепак е во нивни раце за тоа како го креираат својот живот, да сватат дека се е можно, дека можно е да се направи промена доколку си истраен, доколку веруваш и доколку имаш цел. Сакаш и цел имаш, да. Да. Целта е многу важна. Нечат е навистина еден одличен пример за тоа, кој што од ова сето направи работа, значи се излегува нормално од 9 до 4, што е идејата на целиот проект, значи да луѓето да станат самостални, да го сватат ова како работа, не како помош. Ова е шанса дадено да се направи некаква промена, а на тебе, на индивидуата е колку тоа ќе го искористиш. Значи, тоа е мојата улога во тоа да ги мотивираме постојано, затоа што не е лесно да се доаѓа од таква средина со други навики, други традиции, да се влезе во нешто ново, каде што е потребна мотивација, дисциплина, некој поинаков ритам на живење. Со тоа се соочуваме постојано дека треба да се действува. Значи, идејата е тие луѓе, да им дадеме некаков мотив за да си постават цел и да одат успешно кон целта. Вие завршувате пред тоа некоја обука, бидејќи едноставно мора, претпоставувам, да се има... Да, јас сум, значи, тренинг центар, си работам. Јас сум тренер за личен и професионален развој од свој тренинг центар. Така и значи, така. Да, работам според методи кои што се познати во светот, NLP се вика техниката, која што е многу значајна за поставување цели. Значи, се друго што ни е во околината ќе го видиме како изговор. Ако ние не можеме да си поставиме цел, не можеме да се видиме себе во иднината, се друго е залудно. И да учиме какви сакаме техники, не можеме да ги промениме додека навистина не веруваме и не знаеме што сакаме да постигнеме. Тоа е јас што го работам мојот дел и се надеваме дека веќе носи резултати, затоа што и самата платформа се шири. Да. Значи, тоа е се повеќе и повеќе луѓе се вклучуваат. Еви, ова е од огромна помош, нормално што се дава медиумска поддршка и верувам дека ќе бидеме се повеќе. Идејата е сите овие што се вклучени еден ден да си имаат навистина и своја работа, значи каде што ќе бидат како вработени, значи тоа повеќе Климентина ќе објасни за идината на проектот, меѓутоа има огромна иднина и јас верувам во ова и затоа се вклучив. Сигурно сум дека ви се благодарни и тоа како. Вклучена е токму со таков одличен порив, мотив да биде токму дел од нешто вакво, големо и многу хумано, би рекла јас, и Николина, поетеса која даде свој придонес во акција која и неодамна се случуваше. И лекцијата беше насловена "Еден ден со бездомник". Вие минавте еден ден, вдомивте бездомник, односно се дружевте. И сега баш сакав да чујам какво е чувството. Се наоѓате лице в лице со човек кој живее сосема поинаку. Доживува ваша животна состојба каде имате нели сепак топол дом, живот и иднина. Така. Каков е тој прв момент на такво спојување, здружување и каква е таа прва комуникација која се остварува со лице кое е сепак на улица? Па знаете, ние секојдневно поминуваме покрај овие луѓе, да, и можеме само да претпоставиме какви се нивните животи. Меѓутоа, сосема е поинакво искуството кога ќе можете директно нели преку разговор да ги почувствувате нивните зборови на собствената кожа и одвнатре да имате опит во нивните животи. Неџат Бајрамовски е човекот со кој што имав чест да се дружам и со кој што развив едно убаво пријателство, што се надевам дека ќе потрае, бидејќи оваа акција, која беше наречена "Еден ден со бездомник", се надевам дека нема да остане во рамките на само еден ден, бидејќи целта беше нели и да се подигне свеста и одговорноста за овие луѓе, за нивниот живот, за нивното секојдневие, но и од друга страна и нели да се надмине тој јас меѓу оние луѓе кои што немаат покрив на главата и оние кои што имаат дом, затоа што не постои разлика. Кога ќе ги запознаете одеднаш ќе сватите дека тоа се луѓе што се сосема исти како вас, што ги имаат истите потреби, што можеби имале поинаква животна приказна, меѓутоа заслужуваат имаат право на достоинствен живот. Да се зборува за неџат може навистина многу. Да се седи наспроти човек кој што има 36 години, значи тој е мој врсник, а кој што за тие 36 години има
одживеано како за 3 животи е на вистина едно скапоцено искуство. Нежата човекот кој што може многу да се научи. Интересно за него е тоа што тоа е една исклучително ретка душа, човек што со многу храброст, со многу интегритет, вистински борец. Човек кој што на некој начин ми ја засили вербата во она што значи да се биде човек. Значи, можете да замислите колку цврст етички код има врежено тој човек во себе, кога и покрај сите искушенија што ги носи улицата и тој начин на живот, останал чист и пред себе си и пред светот. Значи, нежата човек кој што нема досие, кој што се обидува честно да си го заработи лебот, кој што верува во тоа дека ќе си го најде своето место и својот простор, човек кој што е полн со оптимизам, што е многу ведар дух, човек што и мене знае да ме расположи многу често со неговите приказни од неговиот живот. Е сега нормално кога ми раскажуваше неговата приказна која што е навистина необична и потикнувачка, и двајцата бевме со грудки во грлото, меѓутоа на ниво на секојдневие тој е човек кој што е полн со ведрина и со оптимизам. Ајде да се надеваме дека токму од еве вакви моменти ќе тргне нешто уште поголемо, кој ќе му оди само во прилог на оваа категорија на луѓе. Сепак се луѓе кои се осетлива, ранлива категорија. Клементина е тешко да можеби се соработува барем на почетокот, тешко е да се добие нивната доверба, тешко е да им се објасни дека ова е можеби начин кон една светла иднина, од тунелот дека има светла точка и за нив. Каде е тука битката, кој се помага, каков е начинот сепак да еве го добиете она што од неџат на крајот на криштата го имаме денес како слика и се надевам уште поубава за некое време кога повторно можеби ќе се сретнеме. Лице в лице работи со лица со посебни потреби, работи со бездомни лица, со младинци од улица, значи тоа се млади лица над 16 години. И би сакале во иднина да поработиме малку повеќе на категоријата социјално загрозени сограѓани. Во суштина, самата приказна лице в лице почна да се гради со цел да им се помогне на луѓето на кои што им е потребно, на маргинализираните групи, на оние кои што на некој начин сме ги отфрлиле и кои што не ја добиле својата шанса во општеството. Многу ми е драго што кога од самите продавачи ќе слушнеме дека многу убаво се чувствувам поради тоа што имам шанса да се дружам со повеќе луѓе. Имаат шанса исто така да посетуваат компании, редовно организираме организирани продажби по многу компании и многу ми е драго што компаниите стануваат свесни дека тоа е еден од начините на кои што можат да им помогнат на тие луѓе. Па се случуваат на вистина убави дружења и пријателства кои што и понатаму остануваат и има некои од компаниите што кога ќе им се јавиме за да организираме продажба, ни велат би сакале да дојде тој продавач заради тоа што веќе оствариле некаква релација. Оно што го прашавте, колку е тешко да се работи со оваа група луѓе, многу е важна поддршката што ја добиваме од организациите со кои што соработуваме. Ние во оваа приказна не сме сами вклучени, се еден куп организации. Во врска со бездомниците имаме тесна соработка со Црвениот крст на град Скопје и со Црвениот крст на град Струга. Се надевам дека приказната ќе се шири низ останатите делови на Македонија. Волонтерите што тие ги ангажираат и ги вклучуваат во оваа приказна се од големо значење за да можат да им пружат соодветна поддршка. Кога го читав текстот на Николина, станав уште посвесна за тоа во еден момент кај што ни потенцира дека неџат и пренел колку му е важно, колку му е убаво кога на телефон ќе му се јави Драгана, тоа е волонтерката на Црвен крст, да го праша како се чувствува денес, како е, каде, дали ќе се сретнат денес да разменат можда некакви мислења во врска со продажбата или ќе испеат едноставно едно кафе. Тоа е она што им е потребно на тие луѓе. И многу ми е драго што се повеќе луѓе
може би не е бројката толку голема колку што ние посакуваме да биде, меѓутоа многу е важно што расте. Например, во Струга работиме со порака нова и работиме исто така со Црвениот крст. Меѓутоа, како волонтери се вклучени уште две организации. Тоа е ИНКА, Организација за културен активизам, и СОР Оптимист. Тие нивните членови ги вклучуваат во проектот на тој начин што им помагаат во однос на обуките, на техниките, како да бидат подобри во продажбата, а исто така 4 пати во неделата некој од нив излегува со нив на терен и го продаваат списанието, а исто така им организираат и организирани продажби и ги придружуваат кога ги посетуваат струшките фирми. Ти го потенцирам моментот што го нагласи и Николина, дека многу е лесно да кажеме ова на некој друг му се случува и не можам јас овде ништо да направам. Меѓутоа, ако сите ние направиме по еден мал чекор, тоа веќе нема да биде некој мал потек, туку ќе се шири, ќе станува нешто големо. Во суштина тоа е нашата мисија. Заради тоа и организираме многу акции во кои што се обидуваме да ги вклучуваме овие луѓе. Например, имаме еден Чичко Предраг кој што кога го запознав секогаш одеше со наведната глава, меѓутоа денес кога ќе го видам стои гордо, да, и доаѓа со нас на културни настани, се дружи со луѓето таму и веќе тоа не е тој ист Предраг, тоа не е истиот човек. Значи за период од 6-7 месеци колку што е вклучен тој во самата продажба, сме добиле нешто многу големо според мене, заради тоа што тој човек веќе се чувствува пред се како човек, не е отфрлен, не е изигнориран. Корисен на крајот на крајот. Се чувствува корисен, да. Марина, бидејќи ќе мораме за кусо со вас да се поздравиме, заради вашите обврски, за жал покусот, крајот на емисијата ќе мора да не напуштите. Имате ли мисија во која се однесува на тоа да може да рекрутирате блиски луѓе кои едноставно сено не се дозапознаени со тоа да може да партиципираат во обуките и така натаму и дека може да дадат свој одреден придонес во ова што лице в лице го прави? Секако. Значи, јас секаде изборувам за овој проект и имаме и доста планови да се направи на повисоко ниво, да се обучуваат обучувачи кои ќе ги водат сите овие луѓе. Така да идејата е супер и верувам само дека ќе расте. Јас ова го гледам метафорично како да е фрлено камче во едно море и тоа брановите се шират и верувам дека оваа идеја ќе биде веќе успешна. Така да. Во име на вашите соработници и се разбира оние со кои сте дел од лице в лице, јас да ви заблагодарам и за вечерашното присуство и за она што несебично од себе го давате за да, што велите, се шират тие бранови и едноставно да биде уште поголема сета оваа акција и да допре до секој од нас. Ви благодарам на учеството вечерва, ќе ви посакам успешна обучувачка работа и понатаму. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Ова е последниот број кој ми го донесовте, број кој се продава и број кој може да си го купат сите оние кои се разбира, пак ќе речам, сакаат барем една капка да стават во она, што значи помош и добрина за овие луѓе. Многу вакви ликови сретнуваме, пак ќе речеме често. Многу вакви ликови се дел од нашата околина. Еве вака ќе се прават акции, има здружение и слично, но може ли некако да повлијаеме на поглобално ниво, да речеме, кои се оние институции кои вам лично и во целата оваа приказна ви се најпотребни за да сето ова добие една поинаква димензија, многу поголема, што би значила за сите овие луѓе многу поголем бенефит во животот? Имавме шанса да се споредиме со уличните списанија кои што функционираат во светот на една голема конференција која што се случи неодамна во Минхен. Она што можам да заклучам е дека како производ, како магазин, навистина се двоиме со квалитетот, со содржините што ги нудиме, значи и како содржина, и како дизајн, и како фотографија.
Другите списанија... Не ми заберувате вака што ве пратам, но и си разлистувам. Другите списанија не обрнуваат можеби толку внимание на тоа како е спакувано самото списание, иако има и такви списанија како афричкото Big Issue или англиското Big Issue или специјалното издание на Мегафон. Меѓутоа, тие значи се фокусирани поеќе на овој другиот сегмент, како да им се помогне на овие луѓе. Се фокусирани на работилници, активности кои што ќе им помогнат на овие луѓе што поеќе да бидат вклучени во општествените текови. Ние се трудиме да го тераме едното и другото, да понудиме на вистина добра содржина, со оглед на тоа што ние во Македонија немаме медиумски производ налик на ова, со оглед на тоа што ни се случува во медиумите ова што се случува. Едноставно ни фалеа содржини кои што ќе не едуцираат, ќе не поттикнат, ќе не натераат да размислуваме. Ние споделуваме наши искуства, меѓутоа споделуваме и искуства од регионот, искуства од светот. Од овој број почнавме да презентираме како се развиваат различни улични списанија во светот. Почнавме со словенечкото списание и мене многу ме воодушеви моментот кога Миријам, жената која што е координатор на приказната со уличното списание во Словенија, каже дека воопшто не мисли како ќе преживеат заради тоа што за нив стојат прво градот, потоа Министерството за труд и социјална политика, потоа Министерството за здравје и Министерството за култура. Тоа е навистина силна поддршка. Ние целава приказна се обидуваме да ја трукаме сами, со волонтери, со мала помош од фондации. Многу ми е драго што како списание кое што нуди квалитетна содржина, веќе го почнува да го привлекува вниманието и на фирмите, на компаниите во Македонија. Да, но и да речеме обичниот читач би можел овде многу корисни работи да прочита, далеко покорисни од она можеби што го добиваме како дневен печат и приказни кој едноставно. За жал, нема медиум кој што доволно обрнува внимание на овие содржини, или ако се зборува за овие приказни, тоа е во рубриката Црна хроника, каде што работите малку се представени, да не речеме скарикирано. Да. Она што ние се обидуваме да го направиме е да понудиме решенија. Значи, ние ќе го представиме проблемот, меѓутоа и ќе покажеме како би можело да се реши. Може да нема да понудиме решение кое што засекогаш ќе го реши проблемот, меѓутоа тоа се некои трошки кои што на некој начин помагаат во освестување на луѓето и во давање на идеи како можеме да пристапиме кон решавање на одреден проблем кој што ни се случува. Она што третираме, значи, ги поттикнуваме компаниите да бидат општествено одговорни. Поради тоа што од некои истражувања можевме да заклучиме дека компаниите не се баш свесни што е тоа општествена одговорност. Имавме прилика да се дружиме на некои работилници со представници од компании. Малку ме зачуди моментот кога кажа дека да, ние сме општествено одговорни, кога ќе видиме дека на некого му е потребна помош на телевизија, вртиме од телефон и донираме 100 денари. Значи, и тука е потребен сериозен пристап за да се долови што е тоа општествена одговорност. Многу внимание обрнуваме на заштита на животната средина, поради тоа и лице в лице се печати на рециклирана хартија, еколошка хартија, не сакаме да ја загадуваме животната средина. И со темите што ги обработуваме апелираме на тоа, заради тоа што баш во тој сегмент како поединци пак многу можеме да направиме. Исто така и добар дел од списанието третира теми за културен активизам. Колку уметниците можат да придонесат во промена на општеството. Тука Николина има, да. Колку можат, вистина, да придонесат? И колку сакаат, и колку партиципираат, Николина? Па Иве, ја поддржувам оваа иницијатива, или наречена Еден ден со бездомник, што беше или по повод 10 октомври, светскиот ден на бездомништво, каде што неколку македонски уметници, меѓу кои фотографи, ликовни уметници и писатели беа вклучени во овој проект.
нели преку нивните фотографии, записи и портрети за да се доближи животот на овие луѓе до пошироката јавност. Во оваа акција беа вклучени Елена Димитриевска, фотографка, Атанас Ботев, ликовен уметник, Томислав Георгиев, исто така фотограф, Иван Шопов, писател, кој што напиша еден текст после дружењето со Драги и Бранка. И јас нели бев повикана како бидејќи нели пишувам поезија, доколку нели почувствувам некој творички импулс да напишам стихови или песна после дружењето, инспирирана од дружењето со Нежат, но бидејќи на Нежат пред се му беше многу важно да се раскаже неговата животна приказна, која што и немал многу шанса нели да ја раскаже, напишав и еден текст во кој што нели ја се трудев барем некој во новиот број. Да, во новиот број, да. За да се испочитува и неговата желба. А стиховите сами си се напиша, бидејќи нема да ја прашувам за приказната на Нечот, просто причина што ќе оставам да посакаат да го купат списанието, за да ја прочитаат приказната и мислам дека ова ќе направи еден порив да помогнат. Која е онаа шанса Нечот која сакате реално да ја добиете од општеството, бидејќи како што кажавте пред малку и ние ве зборуваме дека не сакате вие да бидете на ничив терет, ниту да ви се даде нешто туку така, сакате да добиете шанса за да се докажете, покажете дека знаете и умеете. Работа. Значи, тоа е прво да добијам работа, соодветно што можем да ја работам. Ова е нешто од кое сега заработувате, го издржувате вашето семејство, но претпоставам дека имате малку поинаква цел, визија за тоа каде би можеле и што би можеле конкретно да работите исто, понатаму во иднина. Па значи скоро 10 години, како што ви кажав, се бавам значи со невладини организации. Така што бев преведувач на англиски, француски, германски јазик, не професионално за потребите, за потребите на организацијата. И говорите сепак. Да, исто така, значи работев во многу проекти, културни, образовни така, што исто така бев 7 години едукатор за мали дечина. Така што, значи, можем да ја работам таа работа, што ја работев, но во секој случај нема, значи, може и друга работа. Не се срамите што се вели од работа. Секако, значи, пред се морам да признам, значи, дека весникот Лице в лице ми оди најдобро, значи, добро заработувам. Се најдовте некако тука во оваа приказна? Секако да, и морам да признам дека стварно, значи, кога ќе гледаме работите така реални, стварно во моментот така испеѓа дека немам потреба од друга работа, така што весникот многу добро ми иде, така што екзистирам секојдневно и имате ли некоја, што велиме народски цака, финта, како повеќе да продадете? Па така, значи јас откако почнав да работам овде во весникот, имам свој круг, значи своја мрежа на луѓе, што секојдневно, значи, идам кај нив, им го продавам весникот. Со секој нов број, веќе они знаат све за весникот и така. Значи, многу сум задоволен. Изградивте и мрежа веќе на луѓе кои вие ги посетувате, им го носите весникот практично, не е само од улично продавање. Значи, скоро сите, можам да кажам, нотари, адвокати, извршители во Скопје и други фирми, значи, веќе скоро сите знаат за весникот. Така, им благодарам многу што го купувате. Се дел од вашата мрежа и на некој начин тие се едуцираат, а вам ви помагаат. Така. Ова со јазиците исто ме импресиониравте. Ете човек, пак ќе речам колку можеби не приметуваме, а можеби со вашите вештини сте подобри во CV-то од луѓе кои веќе работат. Кристина, вашата мрежа за продажба на весникот како оди? Па добро. Како си ја разработивте мрежата? За да имате повеќе продажба. Размислувавте на тоа? Пријатели, познаници, кому да продадам? Имам другари исто, што веќе знаат дека... Ке нас у Неготино исто на площадот продаваме весници. И ви оди одлично? И ви оди, да, сите до последно ги продаваме. Би работеле нешто друго? Сакате некаква шанса да ви се даде во животот која сметате дека може да ви ја дадат за да ја искористите? Имате некоја желба што друго би работеле освен ова? Сте размислувале? Па имам. Ке ни ја кажете, ако не е премногу? Негде
продавница или цвеќара негде да работам. Цвеќе супер, продавница, па може да биде и за продавање на накит. Зашто да не? И за накит. Ќе се разработи ова идеја сериозно. Да. Може тука да ви се помогне. Што правите во слободното време? Вие претпоставам одговорен татко, па си имате обврски бројни со толку мали дечиња. Како си го исполнувате слободното време? Повели Кристина? Па дома ја со корисниците си паузираме кафе, си вариме сокче, наполетанки. Кој како поминал денот си раскажува? Кој како си го поминуваме денот, што сме учели од дневниот центар, какви што сме вклучени исто за само застапување бонтон. Браво. Во сите тие работи што ги изработуваме и дома си ги извршуваме меѓу вака себе, си ги кажуваме и дома исто така си учиме, си вежбаме. Си минува денот, постојано активно. Да, и англиски учам со Душанка Златанова, да ја пофалам координаторот ми. Она што ме учи англиски. Следниот пат на англиски ќе го тереме муабетот. Може. Неџат вие? Па, значи, сабот и недела не работам, со тоа што дома сум. Времето, значи, тие денови ги минам со сопругата и дечината. Така, идеме на прошетка, на гости, домашни, оборски и така. Клементина, кој е? Да. Додала, се извинувам. Кај би сакала да го потенцирам моментот кај продавачите од Порака и од Солем, многу изразено чувството на солидарност. Значи, кај нив има корисници кои што се повешти во зборувањето, има корисници кои што малку потешко зборуваат. И тие се групираат, се создаваат групи, во кои што едниот од учесниците во групата е подобар во зборување. А си помагаат? И многу си помагаат меѓу себе. И заработувачката потоа се дели на еднакви делови. И тоа исто е момент што мене навистина ме импресионираше и затоа сакав да го споделам. А доаѓате ли некогаш во ситуација да има отпор, можеби кај луѓето или едноставно сметаат дека е премногу, нели, наметнато е, па сега ли овде да донираме? Има ли такво расположение кај некои луѓе? Се сретнувате ли со такви ликови? Па да, секако дека има. Значи, човекот се познава нели, кој сака да го купува, така што има некои што не сака да го купат, можеби од некои се причини, така што ќе кажува, нели, немам време, имам обрска, сега имам состанок, не можам или брзам, така што, нели, избегава да му кажеме, нели, да му зашто се работи. Зашто се работи. Инаку претежно, значи веќе сите го знаат весникот и за сега за мене нема проблем со ова. Колку месечно се продава весникот? Имате ли некои бројки со кои располагате? Имаме бројки нормално. Од самиот старт кога почна да излегува списанието, до сега се забележува некаков пораст на тиражот. Нормално, поради тоа што и во самава приказна се вклучија и Струга, се вклучи и Неготино. Ми се чини за услови македонски, она што успеаме да го постигнеме е солидно. Ако земеме во предвид колкави се тиражите и на дневните весници, мислам со тираж од околу 3000 треба да бидеме задоволни. Што е она што следно, можеби, или едноставно целта и патот кој си го трасиравте лице в лице го имате како задача пред вас и сакате да го избуткате? Со помалку помош, но би било многу од значење со повеќе помоши од државните институции. Имаме големи планови и се надеваме дека ќе можеме да ги реализираме. Многу би сакале во иднина да можеме да го примениме германскиот модел на функционирање на улично списание. Тоа подразбира вклучување на компаниите во делот кој што ти ги помогне продавачите во пензиско и социјално осигурување, значи нивниот модел е таков. Оние што се вклучуваат и помагаат на ваков начин, тие ги викаат Godfathers и имаат една посебна страна во списанието кај што ги наведуваат, значи тие плаќаат за нив годишно пензиско и здравствено осигурување, а платата самите продавачи си ја креираат врз основа на тоа колку списанија ќе продадат.
Тоа е она што би сакале во иднината да го постигнеме. Тие, значи, во моментов имаат 41 вработен продавач и се единствените во светот кои што го имаат овој модел. Имаат уште една група од околу 60 продавачи кои што продаваат по принципот како и нашите продавачи во Македонија. Исто така би сакале, значи, малку поеќе внимание да посветиме на онаа група деца од улица. Кај нив има навистина сериозен проблем во однос на дисциплина, одговорност. Би сакале, значи, со нив да направиме, да ја дополниме оваа програма на која што во моментов работи Марина и Дејан Спасовиќ, исто така од организацијата Парк. Да можеме да им покажеме нови видици. Освен тоа што ќе се работи со нив на мотивација и на комуникацијски вештини, ќе се работи на тоа да им се покаже, значи, кои се опции може да им стојат на располагање. Што е она што ги привлекува во иднина да работат, значи да им се понудат одредени занаети во кои што можеби ќе се препознаат, само многу ни е важно да го сакаат тоа што во иднина го работеле. Видите, кај еден од продавачите деца од улица кои што ги ангажираме преку Центарот за згрижување деца од улица, гледаме афинитети кон тоа да во иднина да биде фризер. И тука ни е малку полесно за да можеме да му помогнеме да си ја зацрта замислената цел. А исто така, како што споменав на почетокот, би сакале, значи, наскоро се надеваме дека до крајов на годината, евентуално на почетокот на следната година, во сработка со општина Центар ќе биде отворен пункт, каде што вакви пунктови постојат секаде во светот, каде што продавачите ќе можат да дојдат, да го откупат списанието, да се подружат со нивните колеги, да поразговараат со социјален работник, и тоа ми се чини дека ќе им биде многу корисно во понатамошниот развој и нас ќе ни биде исто така корисно средбите што ќе ги има социјалниот работник, сигурно ќе биде укажувано на што во иднина ние како платформа би требало да работиме. Да. Јас разбрав и за една акција, не знам Николина дали е информирана, која сакате да направите за топлиот оброк. Топлиот оброк е акција која што ја покрена факултети МК заедно со Црвениот крст на град Скопје на промоцијата на новиот број на списанието. Само го промовиравме таа акција која што е започната и сакавме да ги еве сега ги повикувам граѓаните. Постојат флајери, сега не знам точно кои ресторани се вклучени во самата приказна. Значи, одиме во одредена пекарница или ресторан, купуваме оброк за нас, и еден купуваме за оној на кој што му е потребно. Купоните одат во Црвениот крст на град Скопје, а Црвениот крст ги дава таму каде што е потребно, да. Ке има уште акција, Николина, си го гледате своето место овде и се надевам. Инспирирани сте од сето ова? Да, секако ја веќе зборувавме со дел од тимот од лице в лице за некои следни иницијативи и се надевам дека ќе бидат успешно реализирани. Ги инволвирате вашите пријатели, колку што можете, што се вели, бидејќи верувам дека е тешко секој да ја разбере оваа приказна или истата да може да ја прими толку отворено со широко срце. Да, мора да нештата да се движат, мора да се поместуваат од место и се надам дека сите следни иницијативи ќе бидат еднакво успешни. Тунел ви стои на располагање. Кристина веќе ли се измори? Доцне. 50 за корисниците иде. Па добро оди. А овде ја само ќе најавам едно од приказните во новиот број. Феникс приказна од бездомништвото во Скопје, по 5 години на дното на нозе. Нешто што може да се прочита кога долго време спиеш на улица, не си видел кревет, лава Бог ги забораваш тие работи и си тераш, но кога ќе доаѓаш секоја вечер каде што ги има тие услови, си викаш ова е добро, би можело и вака, и ќе му се роди желба на човек да се потруди повторно да си создаде нешто свое. Без таква можност му се вградува сосема поинаква погрешна реалност. Вели Дарко, поранешен бездомник кој, како што најави, реков, прочитав по 5 години на дното, повторно е на нозе и една приказна која вреди да се прочита, понатаму јас нема да читам, туку само ќе ве испровоцирам, верувам и од разговорот, но и она човечкото кај секој од нас ќе проработи, да застанете 2 минути, толку е да го купите весникот, имаме за до толку време и да не ги затвараме очите пред оние на кои треба да им погледнеме в лице. Сите сме еднакви. Ви благодарам многу за вечерашното гостување. Се надам повторно
ќе речам дека поттикнавме лавина од мисли кај секој еден кој не пратеше, вие ќе си успеете во целите и замислите Неджат и Кристина кои си ги имате пред вас. Ќе дојдам во продавницата за накид за да си купам нешто ако ја има. Да. Ќе си позборуваме на англиски, а Неджат во некоја следна прилика ќе ми раскажете за уште поголемите успеси кои си ги забележавте и ќе бидете благодарни на шансата во животот која ви е дадена. Клементина, успех со лице в лице. Николина, благодарност за партиципирањето и во акцијата, но и ете што сте на крајот на криштата човечна, отворена со топло срце и успех во вашата поезија. Ви благодарам.